Радмила Шекеринска е избрана за заменик генерален секретар на НАТО, што ја прави првата жена од регионот на Балканот на оваа позиција. Нејзиното искуство како министер за одбрана, особено за време на процесот на пристапување на Македонија во НАТО, одигра значајна улога во ова назначување. Функцијата ќе ја преземе до крајот на годината, со што ќе придонесе за натамошно јакнење на алијансата и за справување со актуелните безбедносни предизвици. На владината седница по повод Светскиот ден на детето, под мотото "Слушнете иднината", беа дискутирани прашања за правата на децата и нивната улога во општеството. Настанот ја нагласи потребата за подобра заштита на децата и активно вклучување на младите во донесувањето одлуки. Фокусот беше ставен на креирање политики кои гарантираат инклузивност, образование и благосостојба за секое дете, а на седницата се слушаа и предлози директно од младите. Новинарите во цела Грција стапија во 24-часовен штрајк заедно со граѓаните, барајќи подобрување на условите за работа и социјална правда. Прекинот на работата вклучуваше медиуми, телевизии и портали, оставајќи ги вестите привремено недостапни. Штрајкот е дел од пошироките протести против растечките економски и социјални проблеми во земјата. Учесниците бараат конкретни мерки од владата за подобрување на животниот стандард. Британската амбасада во Киев ќе остане отворена и покрај тековната безбедносна ситуација. Британските власти ја истакнаа својата посветеност на поддршката на Украина, нагласувајќи ја важноста на дипломатското присуство во земјата. И покрај ризиците, амбасадата продолжува да функционира, а дипломатите активно работат на зајакнување на соработката меѓу двете земји. Американскиот председател Џо Бајден одлучи да испрати противпешадиски нагазни мини во Украина, со цел да се забави напредокот на руските сили. Овој потек доаѓа по одлуката на Бајден да дозволи користење ракети Атакамс во длабочината на Русија, што не беше официјално потврдено од Белата куќа. Одлуката за мини е контроверзна, бидејќи ги нарушува забраните на договорот од Отава, а активистите за човекови права предупредуваат на ризиците за цивилите и проблемите со расчистувањето на мини. Председателот на Украина, Володимир Зеленски, изрази загриженост дека Украина би можела да ја изгуби војната ако Соединетите Американски држави ја прекинат воената помош. Тој нагласи дека помошта од Соединетите Американски држави е клучна за одржување на борбата против Русија и за стабилноста на Украина во овој конфликт. Зеленски додаде дека прекинот на поддршката ќе значи и ослабување на украинската одбрана, како и можност за влошување на геополитичките врски со Западот.